пролеќе. Се е подготвено за водици 2015-та. СВР најавува посебни безбедносни мерки во Охрид за време на богојавленските празнувања. Денеска е водопост или кајверниците познати како водокрст. Секаш тевати осветуваат сите води во пресред на утрешниот голем празник Богојавление водици. Од останатите локални теми ќе се прошируваат улици и ќе се градат нови тротоари. Збунет семафор во Охрид. Може ли електронските книги да ги заменат традиционалните печатени изданија? Гледајте не, ова е вториот дневник на ТВО2. Денеска е водопост или водокрст. Се крштеваат и осветуваат сите води. Може ли електронските книги да ги заменат традиционалните печатени изданија? Властите во Британија објавија највисок степен на безбедност. Денес е големиот христијански празник водопост или кај верниците познати како водокрст. На овој ден се крштеваат и осветуваат сите води во пресред на утрешниот голем празник Богојавление водици, ден кога Исус Христос бил крстен во реката Јордан, вели отец Ромео Петрески. Денес е строг пост, но бидејќи денот е во викенд, дозволено да се пости со масло. За верниците кои ги затекнавме, водопост е голем празник, ден на кој постат и духовно и физички. Водопост или познати како водокрст е големиот христијански празник кој се чествува денес. Во очи на утрешниот голем празник Богојавление водици, ден кога Исус Христос бил крстен, денес се крштеваат и осветуваат водите. За верниците кои денес беа во црквата Света Тројца, овој ден има големо значење покрај осветената вода. Тие и духовно и физички постат. Постиме на овај ден и сите пости. Шо се пред божествени, ги постиме. Овој ден ни значи многу убаво и да сме здрави, живи и весели. Господов празник, се осветуваат сите води и од таа вода е, значи, богојавленската вода, исто како причесна. Значи, овој ден е голем за нас, за христијаните православни, за воопшто за човечкиот род, дека преку осветувањето на вода и крштевањето на Господ Исус Христа во реката Јордан, фактички дојде прочистување на гревовите наши. Отец Ромео Петриски од Црквата Света Тројца објаснува дека водата се крштева и осветува два пати во годината. Првиот пат е денес, а вториот е утре на 19 јануари по повод крштевањето на Исус Христос. Осветената вода денес се пие цел ден, а од утре само на гладно, додава отецот. Денешниот ден е пост и ние се воздржуваме и со храна, значи не само со храна и со дела и се спремаме за утрешниот голем ден. Значи денеска се испостуваме. Инаку овој празник, ако паднит од понеделник до петок, е без масло, а кога паднит за викенд, да речеме сабота или недела, денеска дават масло, да знаете се блажите. В година ќе паднит во понеделник и ќе биде посебен ден, скрос, без масло. Ова утро со света литургија во сите парохиски цркви беше одбележан овој свет ден. Верниците имаа можност да се причестат во пресред на празникот водици. Деновиве исполнети туристичките капацитети во Охрид за водици. Олег Маленко, собственик на туристичката агенција Виспој и член на Сдруженијето Богојавление, вели дека целта се постигнува Охрид да заживее и вон туристичката сезона. Нашиот град е подготвен за развивање на верски туризам, додава Маленко. Од Богојавление се категорични дека внимаваат традицијата во ниту еден момент да не се наруши она што со векови се чествувало и славело. Големиот христијански празник Богојавление водици со се помасовното прославување од година во година, како и постепеното добивање на меѓународен карактер на самата прослава, кај многумина го презикува прашањето дали празникот полека ја губи вековната традиција и начинот на прославување и се повеќе се комерцијализира. Олег Маленко, собственик на туристичката агенција Виспој и еден од членовите на Сдруженијето Богојавление, не се сложува со малкумината кои го наметнуваат овој став. Мислам дека ова ќе допринесе на овој начин да се промовираат Охрид, додуша Охрид е промовиран, празникот сам по себе си носит гости, значи духовниот дел не се пореметува, значи традицијата останува иста, е сега се збогатува онај социјален дел кој е со концерти, со програма, со прожектирање на разни филмови за празникот.
Според Маленко, Сдруженијето успешно работи не само на организацијата и промоцијата на световниот дел од празникот Водици, туку и успешно го промовира и самиот град. Тој вели како што светските туристички дестинации ги промовираат своите традиционални вредности, така Охрид треба да се промовира и привлече повеќе посетители преку уникатниот начин на прославување на верските празници. А недостатоци и грешки секогаш ќе има, но Сдруженијето Богавилење, вели тој, е секогаш отворено сугести и промени, дури и од оние луѓе на кои целокупната организација не им се допаѓа. Нормално е, стално ќе има некое незадоволство кај поедени луѓе, меѓутоа кој работи и греши. Само тој што не работи, може да не греши. Така да, ние сме отворени и како сдружение, и како град, и како све за позитивни сугести од сите релевантни институции, граѓани, да се приклучат и да помогнат. Туристичко-гостителските чинители со овој начин на организација и посебните понуди и попусти за време на прославувањето на нови празник ги исполнија сместувачките капацитети со голем број гости од земјата, но и од странство. А голем интерес предизвикуваат и големиот број концерти и манифестации, со што, како што вели Маленко, полека но сигурно се постигнува саканата цел по успешно и помасовно прославување на овој голем христијански празник. Со цел безбедно и непречено одвивање на манифестациите по повод верскиот празник Богојавление Водици, секторот за внатрешни работи Охрид ги презема сите необходни безбедносни мерки на превентивен и оперативен план. Мерките на СВР Охрид ќе бидат насочени за зачувување на стабилната безбедносна состојба на целото подрачје во областта на јавниот ред и мир, за спречување на казнени дела и регулирање на сообраќајот. Денес полициската станица за безбедност во патниот сообраќај во Охрид ке врши известување до собствениците на патнички и други моторни возила за дислокација на возилата од паркинг местата на улиците Коста Абраш, Цар Самуел и Кеј Македонија, каде е предвидено поставување на возилата со приоритет како и шатори од Црвениот крст со необходната опрема. Во текот на утрешниот ден за сообраќај ке биде затворен булеварот Македонски просветители од пресекот со улицата Партизанска кон Кеј Македонија, додека сообраќајот на булевар од Македонски просветители целосно ќе се пренасочи кон улицата Партизанска. Од 7 часот ќе се врши физичко регулирање на овие сообраќајници, но и на регионалниот пат Охрид Свети Наум кај црквата Света Недела кај селото Коинско и на магистралниот пат Охрид Кичево кај селото Оровник. По повод верскиот празник Богојавление Водици, полициски службеници ќе вршат обезбедување на манифестациите и во охридските приградски населби, но и во останатите градови на подрачјето на СВР Охрид каде се прославува верскиот празник. Во очи на утрешниот празник Водици, О2 телевизија подготви документарен филм по повод празникот. Истиот ќе го емитуваме по завршувањето на вториот дневник во 20 часот и 30 минути. А дневникот го продолжуваме со уште една тема поврзана со празникот. На 1000 капачи утре ќе скокаат по Светиот крст. Поради студената вода и време, традиција е капачите пред капење да се загрејат со топла ракија. Докторите апелираа да се внимава со внесот на алкохол во организмот. Тие додаваат дека треба одговорно да се ужива во консумирањето на алкохол за време на празниците, затоа што со неговото претерано внесување може да се предизвика штета врз организмот. Алкохолот е природна состојка во различна концентрација која е застапена во многу пијалоци која брзо се абсорбира во организмот. Реакцијата на луѓето на алкохолот зависи од возраста, количината на внес, како и тоа колку често се внесува. Претераното внесување алкохолни пијалоци може да предизвикаат машнина, несвестица, повраќање, слабост, губење на координација и хипотермија. Во сезона на настинка и грип, луѓето особено треба да внимаваат со внесувањето на алкохол. Треба да бидат предпазливи оние кои веќе употребуваат некои од популярните лекови за лекување на симптомите на грип, затоа што многу често станува збор за комбинирани повеќе компонентни лекови во кои барем една од лековитите состојки може да стапи во интеракција со алкохолот и затоа треба на време на консултација со лекар. Најчестата негативна последица после внесување алкохол на вака студено време е хипотермијата. Тоа е состојба на намалена општа телесна температура. Настанува кога организмот губи повеќе топлина отколку што може да произведе, па температурата на телото паѓа под 35 степени Целзиусови. Алкохолот ги проширува периферните крвни садови, оние кои се наоѓаат близу површината на телото, а ги стеснува крвните садови во внатрешноста на организмот. Поради тоа повеќе топлина го напушта телото и внатрешните органи остануваат без потребното количество на топлина. Иако конзумирањето алкохол обично е пропратено со црвенило на лицето и чувство на топлина, всушност температурата на организмот опаѓа, што може да има смртни последици.
Пред да продолжиме со локални теми, во Дневников две вести од светот. Бразил и Холандија денеска ги повлекле своите дипломатски представници од Индонезија, откако властите на оваа земја погубиле 6 затвореници осудени за поседување на дрога. Во Велика Британија, нивото на тревога од терористички напади е подигнато на највисоко ниво досега. Одлуката за тоа е донесена по минатонеделните терористички напади на исламистите. Бразил и Холандија денеска ги повлекле своите дипломатски представници од Индонезија откако властите на оваа земја погубиле 6 затвореници, осудени за поседување на дрога, пренесуваат светските агенции. Игнорирајќи ги апелите за нивно помилување, синоќа стрелачки вод ја извршил смртната казна на 6 меѓу кои еден е индонезиски државјанин, а останатите се странци од Бразил, Холандија, Малави, Виетнам и Нигерија. Кусо по полноќ на различни локации биле застрелани 4 мажи од Малави, Бразил, Нигерија и Холандија. И две жени, една виетнамка и една индонезијка. Ова се првите смртни пресуди од почетокот на мандатот на председателот Јоко Видодо во октомври минатата година. Тој одби да ги помилува 6 обвинети, како и уште 60 други лица со смртни пресуди за трговија со дрога. Amnesty International ја нарече екзекуцијата чекор назад за човековите права во земјата. Бразил го повлекол својот амбасадор заради натамошни консултации, а како што соопштиле од тамошните власти, овој случај ќе влијае на билатералните односи меѓу двете земји. Холандија исто така го отповикала амбасадорот од својата поранешна колонија, оценувајќи ја одлуката на индонезиските власти како сурова и нехумана казна, која представува негирање на човековото достоинство и интегритет. Велика Британија нивото на тревога од терористички напад го подигна на 4 степен, што представува највисокото кога и да е објавено во земјата. Одлуката за тоа е донесена по минатонеделните терористички напади на исламистите во Париз, во кои беа убиени во 3 дена 17 луѓе и масивната антитерористичка операција од ноќта кон петокот во Белгија, во која беа уапсени 15 лица, две беа убиени, а едно рането. На началниците на полициските единици им е наредено како дополнителна мерка за безбедност на своите службеници да им делат електрични оружја за парализирање. Полициските служби во Велика Британија исто така ги зајакна и наблюдувањата на објектите на еврејската заедница. Вкупно во Париз беа убиени 17 луѓе, од кои 3 полицајци. Ноќта кон петокот белгиската полиција изврши голема антитерористичка операција во градот Вивиерс, во која беа убиени 2 осумничени терористи, а ранет уште еден. Во рацијата беа уапсени околу 15 лица и запленети големи количества експлозиви, муниција, автоматски пушки, ракетни фрлачи, но и полициски униформи. Белгиските безбедносни служби тврдат спречиле голем терористички напад кој можел да се случи во следните неколку часа. Властите во Белгија побараа помош и од армијата, а во саботата во Грција беа уапсени 4 мароканци кои се сомничат дека биле поврзани со терористите во Белгија. По барањето од урбаните заедници ќе се прошируваат улици и ќе се градат нови тротоари. Од секторот за комунален развој информираат дека работат и во делот на јавното осветлување, каде освен редовниот сервис, ќе следи и проширување на мрежата според приоритет. Програмата за 2015-тата е веќе донесена, но подлежи на измени според потребите на граѓаните. Дел од улиците во градското подрачје ќе се прошируваат и обновуваат. Улицата Будва, за која одва телевизија во неколку наврати пишуваше дека нема тротоари и треба да се прошири, според мислењето на жителите кои живеат на овој дел. Најверојатно оваа година ќе биде ревитализирана, вели портпаролот на секторот за комунален развој Љупчо Танески. Проширување, запланираното проширување на улицата Будва и изградба на тротоари, сето тоа се разгледува, ќе биде, може се разгледа дополнително да биде метнато и да се реализира може би уште и во ова билетка. Што се однесува до јавното градско осветлување, портпаролот Танески објаснува дека и во тој дел развојната програма веќе е донесена, но сепак подлежи на измени според принципот на потребите и барањата на урбаните заедници. Покрај редовното сервисирање на уличните светла на цела територија на општина Охрид се планира и проширување на мрежата за јавно улично осветлување. Секторот за комунален развој покрај донесените и предвидени развојни програми во текот на целата оваа година ќе врши обнова и проширување на веќе постоечките мрежи според приоритети, односно според тоа на кој дел е најпотребно, истакнува Танески. Од 8 светла кои го осветлуваат ликот на патронот на градот Свети Климент Охридски, сега светат само 2. Ликот на патрон на градот не остана во темнина единствено заради новогодишните сијалички кои го надополнуваат амбиентот на плоштадот на Охрид.
Од локалната ЕУВА дека проблемот е детектиран и е во план да биде саниран. Само две од осумте светла го осветлуваат ликот на споменикот на нашиот патрон на градот Свети Климент Охридски. Освен звезденото небо кое се наоѓа спреплетено околу споменикот на просветителот, локалната заборовина основата на осветлувањето, реагираа граѓаните. Доколку новогодишното украсување не го осветлеше, ликот на Свети Климент ке останеше во темнина. Од локалната информираат дека проблемот настанал бидејќи биле насочени да ги санираат поголемите штети кои настанаа од големото невреме кое не зафати неодамна. Овие светла што ги детектирате се во текот на изминатата седмица, ќе бидат сервисирани во текот на оваа работа недела. Одва телевизија неофицијално дознава дека една сијаличка вреди многу, па јасно е зошто локалната се стреми првично да ги санира големите штети кои настанаа, а моментално е насочена кон празнувањето на големиот верски празник Богојавление Водици. Еден од семафорите на главната раскрсница во Охрид ги зачуди сите учесници во сообраќајот. Бројчаникот кој одбројува скоро минута и половина, наместо да сигнализира зелено светло, тој одново започнува да одбројува за по неколку секунди да се стабилизира и возилата да можат да тргнат. На главната раскрсница во центарот на Охрид учесниците во сообраќајот збунети. Во обичаено по одбројување на бројчаникот од 85 секунди се вклучува зелено светло, но на овој семафор бројчаникот одново започнува да одбројува. Возачите тргнуваат па подзастануваат, не знаејќи што се случува со семафорот. Доколку ова ви е чудно, тога сте во права. Наместо да се вклучи зелено светло на семафорите во центарот на градот, бројчаникот на семафорите повторно одбројува од 5 до 0. Семафорот се наоѓа на раскрсницата помеѓу булеварот Туристичка, булеварот Македонски просветители и улицата 7 ноември. Овој проблем го има семафорот кој го опфаќа движењето на возилата од булеварот Македонски просветители кон улицата 7 ноември. Американскиот претседател Барак Обама во вторник на традиционалниот свечен говор на Обединетата држава ќе излезе со предлог до Конгресот за зголемување на даноците на најбогатите законски обврзници, како истите би се намалиле за средната класа. Но истовремено ќе мора да се справи со републиканската опозиција, која ги контролира двата дома на Конгресот. За време на традиционалниот свечен говор за Обединетата држава, претседателот Барак Обама во вторник ќе побара од Конгресот на САД да се зголемат даноците на побогатите даночни обврзници и поголемите компании, за во исто време да се финансираат намалувањата на даноците за средната класа. Ова го потврдија високи представници од администрацијата, објавува New York Times, според кој предлогот предвидува влез во државната каса во износ од 320 милиарди долари во текот на следната деценија, и тоа најмногу со зголемување на ставката за капитални добивки. Но овој предлог се чини дека ќе најде на силно спротивставување на републиканците кои од овој месец ги контролираат двата дома на Конгресот и се против секакво зголемување на даноците кои тврдат дека ќе му попречи на економскиот раст. Предлогот, забележува New York Times, сепак го означува почетокот на дебатата за даноците и економијата, која ќе го одбележи наследникот на претседателот Обама како изборната кампања за претседателски избори во 2016 година. Може ли електронските книги да ги заменат традиционалните печатени изданија? Дел од граѓаните кои ги анкетираше екипата на ОДВА велат дека љубовта кон вистинската книга и мирисот на хартија не може да им ги заменат новите е-книги. Сепак, има и такви кои сметаат дека ваквите книги им нудат подостапни наслови од литературата. Факт е дека во иннина електронските изданија ќе заземаат се поголем дел од пазарот. Мирисот на хартија, звукот на вртење на страни, библиотека со вистински книги, може ли сето ова да го заменат е-книгите? Експертите сметаат дека луѓето бегаат од електронските книги затоа што се плашат дека тоа ќе го промени начинот на кој ги читаат книгите. Граѓаните велат дека книгата ги подсетува на периодот на нивното детство, кога се родила нивната љубов кон читањето. Сепак има и одреден број на граѓани кои не се водат според ова правило. Тие потврдуваат дека електронските книги го промениле начинот на кој читаат. ОДВА истражуваше што охриѓани повеќе читаат. Граѓаните со поделени мислења. Електронски. Медиуми. Подобро. Да. Мислам дека е подобро. Печатен. Значи уште е свега поред традиционалното. Да, да. Нема замена за печатена книга. Печатени книги. Сметате дека се уште. Да, да. Подобри се и
по-поучни. Електронски во секој случај. По-добри се сега смета дека во напредок сети? Па сега не по-добри, него во смисла можеме секаде да ги читаме, кога и да посакаме, кога и да имаме слободно време. Расправата помеѓу љубителите на печатени книги и електронски не престанува. И едната и другата страна имаат свои аргументи кои ги повторуваат и истакнуваат како пресудни. Почитувачите на печатените книги наведуваат дека таквите книги создаваат чувство на блискост, не ги замуруваат очите во толкова мера како е читачите, кои имаат и оној препознатлив мирис на хартија, а и овој начин им е поприроден. Читателите на е-книгите пак како при нас го потенцираат тоа што преку овој начин книгите им се подостапни и можат во секое време и на кое било место да ги читаат. Нема сомнение дека издавачката дејност е пред пресврт, но мислењата за тоа во кој правец ќе се движи се различни. Сепак, еден факт е јасен, електронските книги ќе го заземаат пазарот се повеќе. Можеби во иннина, во некои следни генерации, читањето на електронски книги ќе биде нешто сосема природно. Останува да видиме. Вчера вечер со почеток во 20 часот познатата пејачка Каролина Гочева одржа концерт на градскиот плоштад во Охрид. Охриѓани се забавуваа на добро познатите песни од последниот албум «Македонско девојче». Концертот траеше час и половина, а беше предвиден како дел од овогодинешната програма за големиот христијански празник Водици. Клуб на програмата за Водици 2015 година. Вчера вечер на Охридскиот плоштад се одржа концертот на една од најпознатите естрадни уметници во Македонија, Каролина Гочева. Концертот започна во 20 часот, а охриѓани покрај студеното време дојдоа во голем број и покажаа дека се желни за квалитетна музика. Пред самиот старт ја запрашавме Каролина како се чувствува што е дел од програмата на овој голем христијански празник. Нормално дека прва асоциација на сите е нешто кое што ни е најинтересно за Водици е фрлањето на крстот. Како традиција, секако дека ми е чест што сум дел од една охридска традиција, нели знам дека овие денови се вистина посебни во Охрид и еве многу ми е мило што оваа година и јас ќе бидам дел. На концертот беа изведени песните од проектот «Македонско девојче», кои се најпривлечни за публиката, како што истакна и самата на самиот старт на концертот. Концертот траеше час и половина, колку што беше и предвидено, а Каролина со својата енергија и позитивен дух ни спесна ги затопли срцата на сите присутни покрај студеното време. Во Охрид секогаш ми е убаво. Охрид кога е, и у зимно време кога е ладен, има некоја посебна енергија, така да последно бев пред нешто повеќе од 2 месеци кога имавме концерт во Домот на културата, каде поминавме одлично. Сепак Каролина веднаш после концертот си замина во Скопје и нема да присуствува на фрлањето на Светиот крст. Жалам што нема да останам во Охрид до понеделник, бидејќи не успеав да се организирам, но сепак ќе го следам од малите екрани, истакна пејачката. Охриѓани вчера вечер имаат чест бесплатно во организација на локалната да се забавуваат на песните на Каролина која во живо во одушеви како и секогаш со незините вокални способности. Пред спортските вести уште една информација. Наставата во основното образование во Општина Дебрца ќе се одвива во нормални услови во сите 11 населени места каде што се одржува настава. Во врска со најавениот штрајк на СОНК од разговорот со председателката на СОНК во нашето училиште, ве известуваме дека на одржаниот состанок со наставниците не била поддржана одлуката од раководството на СОНК за одржување на штрајк. Исто така, на редовниот состанок, пред почетокот на второто полугодие од учебната година, со директорот на Основното училиште Дебрца, беше заклучено дека нема проблеми околу одржувањето на наставата во однос на грејење и превоз на учениците. Според овие заклучоци, во вторник 20 јануари, ги повикувам родителите да ги пуштат своите деца на настава во училиштата, се вели во сообщението од кабинетот на градоначалникот Игор Трајковски. А
Атланта во источната, а Голден Стейт во западната конференција успешно продолжуваат со победите во НБА лигата. Пред деталите за НБА надпреварите во О2 и за новиот пораз на металците во АБА лигата, овој пат од екипата на Кркао ново место Словенија, која е на шестата позиција од табелата. Нов пораз за кошаркарите на МЗ-те во рамките од АБА лигата. Овој пат во спортскиот центар Јане Сандански од екипата на Крка. МЗ-те одиграа лошо прво полувреме, каде постигнаа скромни 22 поени, 10 помалку од гостите. Конечно, во третата четвртина заиграа подобро и Скопјани истата ја добија со 24-19, за во 35-та минута да го изравнат резултатот на 57-57. Кога се очекуваше МЗ-те дека ќе ја превземе иницијативата на надпреварот, гостите направија серија од 13-0, а конечниот резултат беше 60-72. Дион Диксон и Сеат Шахович беа најефикасните кај домакините со по 12 постигнати поени, а Овен Класен оствари дабл-дабл со 10 поени и 12 скока. Во тимот на гостите, Малком Армстед со 26 постигнати поени беше нерешлива енигма за одбраната на металците, а Крис Букер допринесе за победата со реализирани 20 поени и 13 скока. МЗ-те Скопје со билансот од само 6 победи и 12 порази се наоѓа во долниот дел на табелата, односно на 12-тата позиција, а Крка е на 6-то место со 8 победи и 10 порази. Костинските екипи ги одбележаа синокешните надпревари во НБА лигата, каде славеа на 5 од 8-те одиграни средби. Лидерите во западната и источната конференција, Golden State Warriors, односно Atlanta Hawks, продолжуваат со доминантните настапи оваа сезона. На метата на јастребите синоќа се најде тимот на Chicago Bulls, кој беше совладан на домашен терен во United Центарот со резултат од 99-107. Македонскиот интернационалец Перо Антич не настапи на овој надпревар по добиениот слободен ден, а Атланта со оваа победа се зацврсти на првата позиција пред второпласираниот Вашингтон, кој има негатива од 12 бода. Најефикасен во Атланта, а воедно и на надпреварот, беше Кајл Корвер со 24 постигнати поени, додека кај поразените бикови Дерек Роуз реализираше 23 поени. Golden State Warriors убедливо славеа против Хјустон на гостински терен во Тојота Центарот. Воините има одличен настап, постигнувајќи 131 поен наспроти 106 на Хјустон, а најефикасни на надпреварот беа Стефан Кјури и Клеј Томсон, реализирајќи по 27 поени. Во тимот на Хјустон се издвои Двајт Хауард, постигнувајќи дабл-дабл со 23 реализирани поени и 10 скока. На останатите надпревари се постигнаа следниве резултати: Шарлот Индиана 80-71, Детройт Филаделфија 107-89, Бруклин Вашингтон 90-99, Мемфис Портланд 102-98, Денвер Минесота 105-113, и Сакраменто Лос Анджелес Клиперс 108-117. Во дневникот на О2 минути за временската прогноза следува О2 метео.
Почитувани, на телевизија О2 го гледавте вториот дневник. Ве подсетуваме дека веднаш после дневникот следува документарниот филм по повод утрешниот празник Водици. Останете на оваа фреквенција. Пријатна вечер ви посакува екипата на телевизија О2.